Добро, почитувани слушатели, со мене е младата, како што реков, естрадна уметничка Кајла од Културно-уметничко друштво Никола Карев, исто така одлична ученичка. Кајла, добро вечер, добре дојде во нашата радио програма. Добро вечер, чичко Ицо, на тебе и сите твои слушатели на ова радио станица. Ти благодарам што повторно ме покани да бидам овде во студиото. Така, како да не те поканам кога толку убаво пееш? Ајде кажи ни, Кајла, ти беше пред една година, имавме добро интервју, зборувавме за твоите песни. Да, точно помина една година од кога бев овде и ми е голема чест и задоволство да бидам овде пак со тебе. О, благодарам многу. Почитувани слушатели, еве имаме едно искрено младо девојче, 14-годишно, кое се представи овде пред македонската јавност со естрадните врвни естрадни уметници, како што се Дамјан Стојановски од Република Македонија, неговиот братучед Златко, Влатко, па Дарко, па Спасен Сејановски. Како беше да си во друштво со нив, да бидеш заедно? А толку млада си, 14 години. Да, мојата играорна група, Никола Карев од Мелбурн, во ноември одржа рекордни концерти со Влатко, Златко и Дамјан, така, исто така со Спасен и Дарко. Имав прилика да настапам на околу 10 концерти со нив и за мене да бидам покрај најдобрите пејачи од Македонија е преубаво. Секој еден од нив е професионален и прекрасен човек. Нивната поддршка за мене беше незаменлива. Така, од нив не само што имав поддршка, него секогаш со мене беа прекрасни и се однесува на најголем професионален стандард. Така. Ми даваја храброст и сила и беа среќни што ја негувам нашата македонска музика. Што ти, пули се малку и во таа камера таму. Велам, пули се во камерата таму. Дали памтиш кои зборови ти ги рекоја? Дали се сеќаваш? Што ти велеа, кој encouragement, каков encouragement ти даваја? What did they say to you? You can say it in English. They said that they had heard how I sing and that they really enjoyed it. And I was really happy 'cause I look up to all these singers, and it was, yeah, it was a really good experience. For you? Yeah, for me, it was really Okay, ти снимаше една песна. Да. Како се викаше? Вика „Сила ми се песните“. Добро, таа песна кој ја напиша? Да, на 4 март излезе мојата нова песна, која се вика „Сила ми се песните“. Музика и аранжман на ова песна се од најдобриот музичар Златко Миладиновски, а текст е на Анита Даева. Ова песна... Таа е од телевизијата, нели? Да, Анита новинарки. Даева. Да, да. Ова песна е за Егејска Македонија, кој е голем историски дел за нас Македонците. Песната носи една силна порака дека постоиме, тука сме и силни сме заедно. Наскоро ќе испееме песната да слушнат вашите слушатели. Песната е снимана заедно со придружба на мојата играорна група Никола Карев, така, кој секогаш се мојата најголема поддршка. Поддршка, да. Заедно... Претседателот Аце. Да, да. Заедно имаме снимано две песни И навистина сум многу среќна и горда што имавме шанса да ги изработиме овие песни заедно. Знаеш дека ние сме посреќни од тебе што те имаме. Да. Песната сега, особено кога ќе ја слушнат Македонците од егејскиот дел на Македонија, навистина тие ќе бидат премногу задоволни од тебе, Кајла. На 14 години тие, поголемиот дел од нив што се тука се сега по 70, 80, можеби 85 години, тие се беа протерани од своите куќи. Од, не знам тоа дали го знаеш, меѓутоа го кажувам заради песната. И тогаш кога баравме алишта за тебе, се јавија повеќе души, се јавија четири, пет, шест души овде, па Аце бараше, па други. И па еве, како што е снимана и песната, гледаме дека прекрасно си облечена, многу е убава песната. И јас предлагам да ја испееме, да ја испееш, односно во живо овде за нашите слушатели во Викторија. И па спрема ова Фејсбукот, ние нормално дека ќе ја пренесуваме и на другите места во целиот свет. Да. Ајде да почнеме, да ја слушнеме. Фала многу. Може, може, да. Да. Може, чувствувај се слободно, стани, пеј си, прави се што сакаш. Штом за Егеј прозборам, тапко ќе си расплачам, не ја знае куќата кај што дедо порасна. Еј, зверови, не разбедите, векови да смените, ние живи сме. Сила ни се песните, ората од предците, и да не избришете, тие живи се. Сила ни се песните, ората од предците, нема да ги сотрете Македонците. Крстанија чесна стебло високо летне, млади листја скинавте, Егеј ни забраните. Еј, зверови, не разбедите, векови да смените, ние живи сме. Сила ни се песните, ората од предците, и да не избришете, тие живи се. Сила ни се песните, ората од предците, нема да ги сотрете Македонците. Браво. Многу убаво, прекрасна. Прекрасна песна, почитувани слушатели. Еве, ние ја пренесуваме и на Фејсбукот. Сила ни се песните, ората од предците, и да не избришете, тие живи се. Сила ни се песните, ората од предците, нема да ги сотрете Македонците. Сила ни се песните, ората од предците, и да не избришете, тие живи се. Сила ни се песните, ората од предците, нема да ги сотрете Македонците. Опа! Само за момент. Почитувани слушатели, ете, ова, благодариме многу, Кајла. Ама јас ќе сакам да си дојдеш од оваа страна, од кај сонцето, спрема ова што гледам на камерата, затоа што и сонцето нас не обединува, Македонците од егејскиот дел на Македонија, од пиринскиот дел на Македонија, од секаде на светот. Многу сме благодарни за оваа прекрасна, убава македонска национална песна, која ќе остане вечна, вечна, вечна во нашите срца и во срцата на оние деца кои се протерани од своите домови од егејскиот дел на Македонија. А сега да одиме со една друга песна, ако може, со втората песна. Јас сум ќерка. Да, Јас сум ќерка на Македонија. На Македонија. И може Туша Поблиску до микрофонот. До микрофонот, да. Кажи, како рече? Дали? Ќе пеам Јас сум ќерка на Македонија и Душа македонска. Добро, ти вака сакам да ти кажам да се чувствуваш слободно, малку ти ќе се шеташ лево, десно тука. Како да си на концерт или како да си дома. Не се, да, бидејќи ние снимаме, почитувани слушатели, Кајла е младо девојче, не е искусно тоа да би присутно вака во едно студио каде што има над 50.000 слушатели само овде во Мелбурн, па да не зборувам понатаму на другите места. Затоа и вака, мислам, мораме ние да ја подкрепиме Кајла, ние наше прекрасно девојче, младо, 14-годишно, пее убави песни, патриотски песни и ќе останат овие песни во историјата на Австралија. Овде, бидејќи Кајла е родена овде во Австралија, а со големи македонски патриотски чувства. Така, Кајла? Така, така. Добро, ајде сега да ја испееме другата песна. Да. Ајде, намести ја, ако, само за момент. Ето така. И ела си поваму, пази се околу снимањето, сакам да биде добро. Да. Да не се страмиш. Не се страми, биди си весела, како да си дома. Опа! Браво! Се веселам, почитувани слушатели. Велигден е. Велигден е. Да, Кајла ми донесе велигденски јајца. Благодариме многу, црвени. Македонка, мајка ме родила, овде далеку, дури во Австралија, добро знам јас, од кај ми се корените, кое име Во срцата го носиме кое знаме, во душите ни грее и на Бога сите му се молиме. Дури сум жива, за тебе ќе пејам, Македонио. Со песните наши ти вечна да си, Македонио. Нека ме слушнат, а сите да молчат пред вистината. Јас сум си ќерка на една мајка, на Македонија. Оп, да, оп, оп. Прекрасно. Пуштај го гласот. Отворено. Да. Слушајте, почитувани слушатели. Мила мајко, ти што си ме родила, јас со небо тебе ти благодарам. Еден ден јас момче ќе си земам, лично момче, нашинско Македонче, полна куќа, деца ќе си имаме и за навек коренот да живее. Дури сум жива, тебе, Македонио. Во песните наши ти вечна да си, Македонио. Нека пред вистина. Јас сум на мајка на Македонија. Браво, браво. Браво, браво. Како одиме на Фејсбукот, можете да ни се приклучите. За тебе ќе пејам, Македонио. Во песните наши ти вечна да си, Македонио. Нека ме слушнат сите да молчат пред вистината. Јас сум си ќерка на една мајка на Македонија. Оп, оп. Можам да музика да го Можеш. Бабо, води ме каде што се роди, да ги видиме тие бистри води. Браво. Лично сум Македонка, исто како тебе, а во тугина јас сум цело време. Од слики и од песни полни љубов, сѐ за тебе, земјо моја, научив. За тебе сега пее, земјо моја, една душа толку топла македонска. Браво. Пеј си гласно, не се страми. Да, да. Отвори го грлото, грлото, да, пардон. Бабо, води ме каде што се роди, кај е коренот, таму ми се оди. Да го видам крајот наш, Охрид Преспа, Струга, како нашата нема земја друга. Од слики и од песни полни љубов, се за тебе, земјо моја, научив. За тебе сега пее, земјо моја, една душа толку топла македонска. Браво, браво, браво. Фала. Ни го расположи срцето за Велигден сите, почитувани слушатели. Еве, вечерва ќе се напиеме по една чашка ракија. Може и по две. Прекрасна велигденска програма, браво. Благодарам многу. Од слики и од песни полни љубов, се за тебе, земјо моја, научив. За тебе сега пее, земјо моја, една душа толку топла македонска. Благодарам. Браво, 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 фала, многу фала многу. Имаме уште десетина минути, Кајла. Да. Не знам дали ќе испееме уште некоја песна, сакаш да испееме? Да. Само за момент, јас ќе си зборам за слушателите, да, додека ти се припремиш уште еднаш. Почитувани слушатели, еве, како што слушате, ние го пренесуваме и на социјалните мрежи. Почнуваме со песните. Отвори ми, Белоленче, вратата, портата. Да те гледам, Белоленче, лицето, лицето. Да те гледам, Белоленче, лицето, лицето. Јас не можам, Миловиде, да ти отворам. Легнала ми стара мајка на спала. Легнала ми стара мајка на спала. Ехе! Ми се расположи душата, почитувани слушатели, најубаво со нашата млада естрадна уметничка Кајла и пожелуваме голем, голем успех во нејзината иднина, а исто така да бидеш многу, многу добра ученичка. Ви благодарам. Ја земи си бело ленче ножици, ама ножици. Па пресечи бело ленче фустано, ама фустано. Па пресечи бело ленче фустано, ама фустано. А, многу ви благодарам. Браво, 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 многу. Имаме 6 минути. Можеме, земи си ја столицата. Да, да. Земи си ја столицата, седни, можеме да поразговараме или пак микрофонот, спушти го исто така. Како се чувствуваш? How do you feel? I feel very happy. I enjoy singing a lot. It makes me happy, and it just makes me feel free, and I don't know, I love it, and I feel really good now. It feels really nice. Која е разликата во студио да пееш и на концерт? What's the difference? The differences. Разлика. Која е разликата? На студио, it's, I don't know. It's probably the microphone, I think. When I have a microphone, it's a bit different, but I love it both ways. Microphone, none, both are very, I love very much, and I can sing either way. Microphone, anything, just sing. I love to sing. So. Браво, браво. Направивме, мислам дека направивме многу убава програма. Не знам дали сакаш да испееш или дали си спремна без музика, така, уште малку да испееш една песна, ако ти иде на памет, не мора да биде со музиката, така, си испееш во живо. Ако ти текне, ако ти текнува, ако ти доаѓа сега на памет, да ја сакаш некоја песна. Немам музика. Не треба да имаш музика, така ќе си запееш. Да. Да, не знам. Maybe it's up to you, whatever you do. Ти како се чувствуваш ти? Ако се чувствуваш, ако сакаш да испееш како и другите што пеат. Maybe, може Стамена, maybe? Добро, ајде. Да. Да, може, може, ајде. Да. Да, океј. Океј. Така. Што имала късмет Стамена, Стамена, мајка и болна легнала, легнала. Што имала късмет Стамена, Стамена, мајка и болна легнала, легнала. Мајка и болна легнала, легнала, посакала вода студена, студена. Мајка и болна легнала, легнала, посакала вода студена, студена. Посакала вода студена, студена, од таја чешма шарена, шарена. Посакала вода студена, студена, од таја чешма шарена, шарена. Кога се од вода враќаше, враќаше, сред цело оро играја, играја. Кога се од вода враќаше, враќаше, сред цело оро играја, играја. Добро, благодарам многу. Чекај да си го земам микрофонот. Благодарам уште еднаш многу, многу, многу убава програма ни направи. Имаме уште 2-3 минути, јас ќе ја завршам програмата. Почитувани слушатели, навистина и благодарам многу на Кајла за, само да го завршам снимањето јас.